Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Кончето брзиноџиња. Пепа и Џорџ си играат во нивната соба. Диносаурус! Џорџ, ти мора да бидеш на твојата страна од собата. Тоа е твоја страна, а ова е моја страна. И не ја преминувај невидливата линија. Пошта! Здраво, господине Зебра! Здраво, тато прасе! Имам неколку писма за вас. Дали има за мене и за Џорџ? Мислам дека нема. Сите се за мама и за мене. О. Има и еден пакет. Веројатно тој пакет е армираниот бетон што го порачав. Погледнете колку поштенски марки има. Тоа е така, бидејќи пакетот доаѓа од далеку. Пријатно! Пријатно! О, етикетата пишува дека пакетот е за Пепа и Џорџ. Јупи! Погледни, мамо! Пакет за Џорџ и за мене. Оу! Има и писмо во него. Мили Пепа и Џорџ, еве еден заеднички подарок за вас. Ве сака вашата тетка Доти. Тетка Доти живее многу далеку, во друга земја. У, а што е подарокот? Има тркала. Автомобил. Тоа не е автомобил, Џорџ. Има и ногарки. Тоа е маса. Има и опашка. Оу, масите немаат опашки. Исто така има и рачка. Што ли може да е тоа? Има уште нешто во кутијата. Тоа е коњче играчка. Ќе го наречам Брзиноџиња. Коњче! Брзиноџиња. Коњче! Брзиноџиња. Коњче! Запомнете, деца, тетка Доти го испратила подарокот за двајцата. Вие треба да го делите. Делењето може да биде забавно. Може ли јас прва да си играм со Брзиноџиња? Нека биде Џорџ првиот, бидејќи тој е најмал. Коњче, коњче. Џорџ сака да си игра со коњчето. Џорџ, тоа се вика брзиноџиња, а не коњче. Сега Пепа е на ред. Јас сум принцезата Пепа со мојот волшебен коњ Брзиноџиња. Пепа сака да си игра со Брзиноџиња. Леле! Може би е подобро да си играш со коњчето надвор. Да, мамо. Малку е стрмно овде. Може би е подобро да играте на дното од ридот. И најбрзиот пат до долу е да се возиш надолу. Дали си сигурен, тато? Немој да паднеш како што обично се случува. Хо-хо, знам што правам, Пепа. Јас сум возрасен. Хи! Како ќе застанеш, тато? А, не знам. Каде се кочниците? Паметен тато, ти го употреби паткиното езерце за да застанеш. Што беше тоа што испрска? Што испрска? Тато прасе, дали знаеш дека имаш патка на главата? О, а, да. Јас малку паднав во езерцето. Коњче, коњче. Џорџ сака да го јава коњчето. Оди, оди. О. Џорџ не може да го натера коњчето да тргне. Камо да имаше некој голем и силен да го турне Џорџ. Јас сум голема и силна. Јас можам да го турнам Џорџ. Ах, колку убава идеја, Пепа. Коњче, коњче. Џорџ, тоа се вика брзиноџиња. Коњче. Брзиноџиња. Коњче. Сега знам. Бидејќи подарокот е за нас двајцата, ние ќе го наречеме Коњчето брзиноџиња. Пепа и Џорџ сакаат да си играат со коњчето брзиноџиња.